Кога Морган Фримен ќе праша, кое е најголемото прашање на светот? Од аспект на живите луѓе тоа гласи, дали можеме да имаме вечен живот? Со достигнувањето на технолошкиот сингуларитет, ќе имаме свесни роботи, чија интелигенција ќе може да се спои со човечкиот ум и да го дигитализира. На ваков начин ќе функционира вистинскиот свет Грал, кој дава вечен живот.